Стево Пендаровски изгледа ги симнал розевите очила, се чувствувал понижен од критиките од ЕУ и САД и бил свесен дека Македонија не била подготвена за влез во Европската Унија. Овие пораки од македонскиот претседател не стигнуваат во време кога истиот тој секојдневно ја убедува јавноста дека мора да се направи уште една отстапка по бугарско барање, а со цел напред до кон ЕУ. Според него состојбите не биле подобри ниту минативе години, но од Брисел не пристигнувала критиката. Според македонскиот претседател, ние со реформите сме затајували и предходно, а ЕУ била таа која требала да ни каже дека сме морале да се реформираме. Значи, вакви директни критики не сме имали изминатите години, а имаше поводи. Понижувачки е за секој од нас. И ние што сме на јавна функција во овој период, и оние што биле пред нас на јавни функции години и години, а не помогнале да се подобрат состојбите. Меѓутоа, не велам дека одговорноста е на секого еднаква. Меѓутоа, велам дека како држава ние сме во прилично лоша состојба, особено во делот на клучниот принцип по мене по кој се проценува нечија подготвеност за членство во Унијата, тоа е владење на правото. Една од најголемите болки на државава се условите во правосудството, за кое секојдневно стигнуваат критики од ЕУ и САД. Пендаровски е свесен за состојбата и порача дека одговорноста треба да се бара кај политичарите од власта. Наместо реторика, просто дадете пример вие, со тоа што вие нема да се јавувате никаде. Значи, начелно зборувам за сите политичари кои се на функција, ресорни министри, председатели, премиери, градоначалници. Зборувам за оние кои се избрани од граѓаните. Бизнисот е посебна ситуација. Пендаровски не е изненаден од одлуката на Холандија да ги скрати финансиите за напредување на работата на судскиот совет. Вели холандските власти морале пред своите да објаснуваат зошто даваат пари за нешто што на крајот е без никаков успех. Холандската влада вели, се повлекуваме од еден голем проект со судскиот совет, бидејќи судскиот совет ни покажа дека не работи согласно европските принципи. И ние не сакаме да ги трошиме парите на холандските даночни обврзници. Ваквите ставови на Пендаровски се целосно различни од оние на премиерот Димитар Ковачевски, кој пак е оптимист дека ќе сме станале членка на Европската Унија до 2030 година. Пендаровски вели дека новиот модел за проширување од пред 3 години се уште нема никаков резултат. Порачува дека Србија и Црна Гора, кои веќе цела деценија преговараат со ЕУ, се уште не започнале преговори по новата методологија.